претставува чест да го поканам кодиректорот на проектот Напредна регионална координација при цивилни и итни состојби, доктор Урин Весели, да земе збор. Повелете, господине. Почитувана министерка за одбрана, госпоѓа Радмила Шекеринска, почитуван директор на Центарот за управување со кризи, господин Стојанче Ангелов, почитуван декан на Воената академија, господин Поповски. Почитувани учесници, дами и господа. Дозволете најнапред да се заблагодарам на организаторот за поканата да учествувам на овој важен настан и за укажаната можност да се обратам до учесниците. Проектот Напредна регионална координација при цивилни и итни состојби во Западен Балкан, во рамките на програмата НАТО Наука за мир и безбедност, од 1 декември 2016 година се имплементира во Република Северна Македонија и во регионот. Центарот за управување со кризи ја има улогата на координатор на активностите и соработката со институциите кои што се дел од системот за управување со кризи, а све со цел за успешна имплементација во земјата. Во проектот се вклучени сродни институции од областа на кризни и итни состојби во Република Хрватска, Црна Гора и Босна и Херцеговина, како и Линколн лабораторијата при Институтот за технологија во Масачусетс од Соединетите Американски Држави. НИКС е современа алатка која што овозможува подобрена и поефикасна меѓуресурска координација, наменета првенствено за институциите задолжени за првичен одговор во кризни и итни состојби. Центарот за управување со кризи како донатор на оваа лабораторија, а преку НИКС проектот, придонесува првенствено за идното школување на студентите на Воената академија во сите три циклуси на високото образование. Исто така, лабораторијата ќе даде голем придонес во зајакнувањето на капацитетите на институциите кои што се дел од системот за управување со кризи во Република Северна Македонија во делот на обуки и вежби. Во таа насока, би сакал уште еднаш да се заблагодарам за долгогодишната и плодна соработка со Воената академија и воедно да ја поздравам иницијативата за промоција на лабораторијата во функција на придонес во дигитализација на системот за управување со кризи во Република Северна Македонија, која ќе се реализира преку проектот НИКС. Благодарам.